Тритон, Сон в Nokia Sky Сон имаше много язива. Тритон. А? Сон? Какъв сон? Сон в сон. Nokia Sky. Одам по едно поле. Се е зелено и убаво. Гледаме на рид. И на ридот яйце. Големо како рид. Що може това да значи? А? Мене ли викаш? А ти си единственият дритен у просторијава. Ти кажам дека сонува в джиновско яйце. Що може да значи това? Тука сме. Нищо. А, види, ако си сонувала яйце, тоа може да значи дека ти дошло яйцето на газот. Абе, не се нервирай, народна поговорка е. Да, ако си седнала на яйцето, тоа може да значи дека конечно ќе станеш свесна да? За своите интелектуални можности. Добро бе, добро. Тоа значи дека некои ти е любоморен. Ето, задоволна си се одговорот. А, не, не баш. Анчи бе, какви се овие драми од сабајле, какви яйца, какви соништа, какви глупости. Мозокот нешто ти има поврзано од секојдневниот живот. Тоа е, ништо повеќе. Читав за Карл Јунг и пишува дека ако сонуваш яйца, мораш да си ги исполниш плановите, инако нема да ти се исполни животната судбина. Хм, па нешто слично вакво и дедо ми кажуваше. Вели да се Карл Јунг вака биле. Слушай, ајде ние да фатиме да снимаме. Времето ни лета. Види, абе ти не гадаш да не сакаш да одиш. То знаеш дека и не е така лоша идеја? Не ме види, се шалев. Ало? Ајде, добар ден, писарев. Добар ден, девојче. Еднаш ми зборувавте за пророчици некои. Некоја пророчица, што била слична како Баба Ванја. Да, како не ми текна. Ете, магијата е присутна откако е присутен и човекот. Сите имале некои пророци, магији. Баба Ванја беше позната регионално во целиот свет. Аха, а значи не е превара? Не. Не може да се каже да е превара, се работи за луѓето кои што надарени се над природа да можат да предвидат нешто или да лекуват со некои тоа се паранормални способности кај одредени луѓе. Ајде, сега морам да одам. Ке одиме? Ана ја познавам од кога знам за себе. Таа е машина за авантури. Гритан! Ана! Се изгубивме малце. Актери сме и двајцата, али никогаш не сме соработувале. Љубопитни сме, но секогаш за различни работи. Море, станите. Јас задволен, а тој со мапите во телефон. Истражуваме култури, искачуваме планини, посетуваме споменици, проаѓаме реки и језера, а дзиркаме и во занаетчиски дуќани. Одиме на кул местенца за селфиња, рилсови. Бараме нови перспективи на старите приказни. Од дома, правец кон сите соседни држави. Чудесни луѓе, природа, култура, музика, традиција. Се е испреплетено како храната и вкусовите кои ги уживаме. Како е добро! Нова патување има место за сите. Возбудливи авантури кои секој треба да ги доживее. Добре дојдовте во нашиот отворен круг. Ова е Радиус. Ана? Ла-ла-ла-ла.
Много смешно. Знаеш дека цел ден те барам. Знаеш дека овде има жива кал, може да те снема. Секој човек е роден со 600 чула за надприродни сили. Ма само некои од нас знаат да го користат. Да си ја видеше пацата. Место со многу имиња и топоними. Режаничкиот шамак, или како што го нарекуваат целаните жив ѓол, е мочуриште во Скопската котлина, односно така наречено Катлановско блато, што во превод значи мочуриште. Еден дел од мочуриштето постои и денес и е заштитено подрачје, природен резерватот Чесетите. Местото изобилува со бројни видови на растенија, птици и риби. Риболовот во блатото бил регулиран со посебна дозвола од црковните власти и за лов без дозвола следувале огромни казни. Археолошкото наоѓалиште Ржаничански шамак е едно од најзначајните неолитни локалитети во Македонија. Многумина го поврзуваат тоа со надприродната дарба на луѓето во околните села. Се проценува дека е старо околу 6000 години. Шамакот е впишан во сите воени, цивилни и топографски карти. И тоа не е без причина. На одредени места има жив песок во кој може да се пропадне. Тука од земјата излегувала кисела вода, а од ѓолот разни меури и гасови. Овие природни феномени, иако не се истражени, често се поврзуваат со дарбата на луѓето да лекуваат и да ги гледаат настаните кои се случиле или допрва ќе се случат. Така Дритон тргна по водената земја да го бара пророкот кој ќе го објасни сонот на Ана. И еве сме на првото застанување. Шестото сетило на Ана ја испрати на мисија во една локална пилара. Снимаме на влогче. Еве, ова јајце ми го поклонија да ме чувало од неволи. И сега све што треба да направам е да најдам мост под кој тече жива вода и да го фрлам. Така било процедурата. Дозто го фрлаш јајцето? Дај бе да го свариме да направиме нека салата, дај жити се многу сум гладен, озбилно. Е, влага и кола. А зошто жива вода? Зошто така е процедурата, нели слушна? Може у вода варена? Интересно е дека повеќето убедување и ритуали се поврзани со водата. Се верува дека таа ја чисти лошата карма, го неутрализира злото и носи здравје и живот. Да видиме нас кај ќе не однесе. Е, она е црквичката на Пидо. Изградена е на преисториски неолитски тумби. За неговата сесија велат дека ја застанувал земјата од вртење. Да, сум слушнал за него, да. Пидо пророкот Чужуков во сон добил порака од Богородица да ја возобнови старата црква, посветена на неа, и таму да ја врши својата мисија. Е, обично под крстов секоја недела се собира маса народ и чекаат да отвори Пидо за да можат да влезат и да си ги кажат маките. И кога ќе дојде, прво влегува сам, за да се поврзе со универзумот и потоа почнува да ги кани. Ја паѓа, шо? Хајде. Не очекувавте? Таа се бали сум тука. А, така. Како почнавте? Како почна? Да. Јас живеев овде кај пазар, има факултет за земјоделски. Јас таму живеев од 48 година. И патот ми беше од овдека до селото, од селото за Петрашко, треба некој да додиме. И тоа сум се враќал од таму назад, тука кај шо е дабот позади, има едно жена како клеч доле. Но кога искачу од тука, кога погледнав уште еднаш, само напред, пуф, тоа се изгуби. Жената? Жената е да. Разгледа, нема ништо. Отива дома, тоа беше среда на вечер, па дома ми тропа на вратата, на врата, стако има, лупа. Ја подинува главата вака, клекна, отвори врата, нема ништо. Другата не дава, па у среда. Так, стану, стои тука. И гледа, отвори врата, ме фати само за левата рака, ајде рече со мене. И ми вика, тука ќе ја најде таа жената, точно тука ја најде. И сега барам од тебе да изработиш нешто. Ке ти дојдат, вика, камиони, што ке ти носат материјал. Нисум кажал за материјал, нисум кажал ништо. Е, каде таа сивата ги најде да дојдат? И дојда? Дојда.
Дойдо, тука, тука. Камиони со материјали. Ја не знаев ништо дека не знам. Донесоа тука и му кажа, што е работа, колку треба плати? Не треба да ми платиш ништо дека. Има човек кој што плати за тоа. Кој човек како тоа не ми е кажано ништо. А тоа значи Богородица самата му кажала на кажување да само треба песо. Донесоа песо и кажа све што треба како треба да се прави. Некоја заврши малку некој време и тоа рече, сега рече, ќе ќе дарувам дека со Божја благослов. Како ви беше првиот човек што ви дојде на посета? Е, првиот човек ми беше муслиманка. Дојде, немала деца толку време и дојде за дечиња. Нука ми ќе дојдеш тука, ќе молиш на тоа место тука, како што го збориш Богородица. И после тоа, ќе се молиш на неј за мене и више остави ме на мира. И остана си бремена жената и ден денес имаше двојка голема. Се јавија уште други што се појавиле. Има за многу, причина? Има многу кои што се јавиле, но не без успех. А на кое место ги држите сеансите? Кој се за тамо? Да. Кој се за тамо? Да. Ајде. Ајде. Сега ќе ми треба сликичко од тебе. А може од телефон? Нема... А, не. Не може од телефон? Лична карта. Ако немаш, оставија, ќе покушаме вака. Немам слик. Ако си верни, ќе има овдека. Ако не си верни, онда ќе направим друго. Договорено? Да. Името? Ана. Светец немате. Не. Значи уште потешко. Сега ќе отвораме писмо. Ако се покаже писмото да е тука, значи те зажала, али светите, ке те носам толкова, што ке мора на разказ да оди само, ако излезе. Не е приприма, нема. Нема прима. Нема. Може да те ставам на разказ, па ако таму искочи. А што е разказ? Ослободите ги очите и гледате горе во Исус. Костен Лелена не те прифаќа, много тешко е што светец немате. Може, останите. Тоа е разпрастување. Значи, отка се родива до овој момент, што се десало со тебе? Тоа треба се да помине. А кај вас не помине тука, зато што и го немаме никој. И немаме писмо отворено, што треба да се работи. За жал, не успеавме да дознаеме повеќе за мојот сон. Но излеговме со поука. Дека без лична карта и документи, ни на небесниот шалтер не те примаат. Јас тоа не знам. Што толку ги пали луѓето за иднината, па? Што е пишено така на кабинета? Нашите контакти со Вселената не завршуваат тука. Ај. Кај завршуваат? На само неколку километри од Пидо, во село Огњанци, постои уште едно мистично место поврзано со лековита вода и некаква добра енергија. Искрено, изненаден сум од постоењето на такви мистици тука, на самиот влез на Скопје. Да не беше Ана, најверојатно никогаш немаше да дознам. Пророците тврдат дека ги контактираат жители од други планети, покойници, светци, некоја космичка енергија и преку тоа можат да им помогнат на луѓето и да им ги решат нивните проблеми. А знае човекот дека треба да? Зоран е домакинот кој се грижи за местово. Пречекува луѓе, ги упатува во ритуалот кој е бесплатен за сите што ќе го посетат ово мистично место. Ние не лекуваме, лекува само место што го гледате пред вас. Значи, тие се шипки поставени за некоја друга цел, али се појави тоа што треба да се појави и сега луѓето си доаѓаат и си ги држат шипките. Преку тие шипки они добиваат таа енергија и што побаруваат у себе кога си прават муавет на со шипките и тоа се дешава. Осеќам дека има нешто тука. Па има, еве, погледнете горе само, истите тополи се, ене ги истите тополи се таму, овде се зелени, таму се нема ливче. Андритон, гледаш? Тука се зборува дека луѓето се видовити. Имате нешто слушнато за тоа? Може да има. Може би е само земјата. Многу има пофалено, мислам, не само од Македонија, туку и од странство.
И се излечили ли доста? Па има доста. А какви желби имаат луѓето? Па има секој, повише има бебиња што има дадено тука. Што немале деца по 11 години, па добиле тука. Па и сега има мекици на самото место. А што е со шипките, не мислам? Шипките се тие мрдаат, овие пет што се поставени. И сега тие луѓето кога се доаѓаат и се паќаат одма за овие два стуба и после го треба целиот круг да го сврти и да излезе. Се мија тама на чешмата и си одат дома. А ние можеме да го пробаме тој процес? Па може да го пробате, како не. Бејќи сон и в сон и многу ме интересира. Повелете, да. Значи, испробаше тебе ваха. И сега тука ќе си пожелиш некоја желба. Повторна желбата? Па желба, пак друга. Ај се и тука испрлете од вас. Така. Ајде. Додека ја гледам Ана, ме фаќа некоја љубопитност и аз да пробам да ја осетам енергијата од местото. Ни тука не дознавме ништо за сонот. Но нема откажување. Продолжуваме да го следиме шестото, седмото, па како тргнало ќе биде и осмото сетило на Ана. Каде? Во Свети Николе. Во потрага по едно космичко јајце. Сакај оди Ана, пак некој твој хокус покус, абракадабра. Ај отвори види кај Шаркофрид. Шаркофрид натаму право само да оди. Исто ова кој јајце дошо го сањав. Овде ми вика дека десно треба да одиме. Таму се наоѓа еден интересен цртеж кој може да се види само од небото, така наречено геоглиф. Геоглифот во Свети Николе, според CNN, е со големина на фудбалско игралиште и прикажува прастар симбол, познат како космичко јајце. Насловите кои ги најдов на интернет на темава се неверојатни. Едва и чекам да го видам фамозниот геоглиф. Е, супер, стигнавме. Геоглифот Канда е ориентиран кон созвездието Касиопеја, кралицата на небото. И се смета дека не е обичен цртеж, туку дека е симбол од посебна важност. Ова? Не, ова, погоре. Ајде. Символиката на големото јајце на универзумот се среќава во повеќе цивилизации. Означува нешто од кое се изведува, т.е. се раѓа почетокот на се. Баш исто како јајцето од мојот сон. Како што кажавме, геоглифите може да се видат само од голема височина. Некогаш видливи само за боговите. Денес видливи и од дрон, хеликоптер, авион, Google Maps. Се предпоставува дека древните цивилизации ги цртале со цел да им оддадат почит на боговите. А некои истражувања покажуваат дека цртежите се ориентирани според созвездија. Тако фи и овој. Свети Николскиот геоглиф. Но сепак, за сега немаме точно објаснување зошто некој би правил вакви вкопани цртежи. Може би служат за ориентација за некој кој доаѓа од голема височина. Со попрости зборови, хелиодроми за вонземјани. Тие геоглифски канали треба да се длабоки околу 2 метра, а широки околу 4. Ама чекај, стигнавме? Да, цело време сме тука. Така? Додека Ана се ориентираше по созвездијата, јас имав подобра идеја. Ана? Еве, види го ова јајце, ова не е космичко, туку е директно од кокошка, варено. И? Те предизвикувам на пилешки рулет. Шо е тоа? Во картонот 10 јајца. Добро. Едно е живо. Секој сам се чука во глава, се додека не го погоди живото. И шо е поентата сега? Кој ќе остане суф? А, мам беше се преплаши толку. Јас се преплашив. Па ти? Јас? Ти? Не. Ау. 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 3, 2, 1. Аха, ти си? Не, не, не сум јас. Како не си ти си? Не, не, не сум јас, не. Како бе не си, браќа се мамо? Мора си грешка, не сум јас. Браќа се мамо? Не, не. Ритом враќа. Не, не, не сум јас. Вади тоа капчето. Ти си, ти си. Аха, вади тоа капчето. А, вади тоа.
Дойди, дойди, имам решение за това, дойди. Епа ти ги любиш сега подкаста, да знаеш. Па проблем ли е това? Видиш ли има? На овце стави се. Какво ти беше пазата на то третото? Ама за ги скрши ловия. Утре одиме за Бугарија во спиритуалниот центар на Баба Ванѓа, подножијето на вулканот Кожув. Уште еден природен феномен. И повторно, некако мистериозно поврзан со надприродното. Вулканот се наоѓа во општина Петрич, а местото каде Баба Ванѓа го проживеала целиот живот е селото Рупите, кое се наоѓа во самиот кратер на вулканот. Доста храбар избор е да одбереш да живееш тука. Сега, на каде? Па право ако ти е точно тоа GPS-от. Овде пишува дека Регионов има вулкан, ама не гледам, не гледат шади на хоризонтот. Епа, она ти е вулкан. Па, ова е овде вулкан? Да. Па ова само поминала покрај вулкан, ова нема врска со вулкан. Штом не изврла магма, не е тоа вулкан. А таму се израдував дека ќе видиме некоја акција, нешто интересно, барем ќе ни видам, ова испадна дека е заборавено од Господ, како се што видовме до сега. Одиме у подножијето на Кожух, тука се наоѓа областа Рупите и тоа е храмот на Баба Ванѓа. Уствари идеме ние на едно од најтајствените места во Бугарија. Логично, вулканот денес не е активен, но тука има минерални води за кои се смета дека се лековити. Ванѓа секогаш велела дека е свето место и дека лачи силна енергија. Секој ден патувала од Петрич до кокичката на Рупите за да се сретне со посетителите. А е, види нешто на веб за Баба Ванѓа? Родена е на 3 октомври 1911 во Струмица. Е, у Струмица? Да. Се раѓа недоносена како седмомесечен. Тогаш немало инкубатори и бабите ја повеле со крави и стомак и ја држале на топло покрај печка. Крави и стомак, бро. Што е ова? Ја крштеваат Вангелија. Вангелија Пандева Гуштерова успеала да преживее. Но набргу и се случува уште една несреќа. Во 1923-та, додека Ванѓа е уште дете, целосно ќе го изгуби видот, но тогаш почнуваат и визиите на Баба Ванѓа. Првата визија и се јавува на 5 април 1941 година. Тој ден и се прикажала човечка фигура со конј. Фигурата и се представува како Свети Јован Златоуст и ѝ кажала дека од сега натака таа ќе треба да му ги пренесува на човештвото на станите кои следат. Сега каде? Опа, право е центар. Шо е со ова, магарешки бобил? Ана, а да одиме да ја видиме скарата, он не ми се убава. Шо ти пак си гладен? А да тркнеме, стварно е него кај. Много ми мириса. Ај, бито не сме по тоа доени, вамо е центарот. Ај, побрз. Ванѓа како да живеела во некој посебен свет. Кога ќе ја собрател некој за помош, мртвите кои биле поврзани со тој човек стоеле до неа и кажувале нешто што треба да му ги пренесе. Во една незина изјава, таа вели дека кога почнува да ги прима луѓето, некаде високо над главата и стои една жена. Многу убава. Облечена во бела блуза и сино долниште. Таа ми посочува кого да го примам, знаела да каже. Значи, тие нешто не зависеле од неа. Тука има некаква АИС, јака ги турам. Тука писа за некој... Ја, момиќа ми да. Самир, момиќа. Самир? Самир? Ја, бре, да не ја си пита. Па тоа му е детето. Аз сум тој. Ето, идвам сега да ти кажам. Какво прави българската раса? Добре. Моите две деца. 6 години. Што е точно за Баба Ванѓа, а што не, се обидовме да дознаеме од Серафим Иванов, нашиот домакин во комплексот Рупите, посветен на Баба Ванѓа. Која беше Баба Ванѓа? Баба Ванѓа е известна во цел свят. Петрич има къща, където е живяла, но в един момент решава да построи черква в местността Рупите. Нали? Това е кратера на вулкан Рупите, това е местността Рупите. И мястото е силно енергийно с положително биополе. И може би къщичката, която е зад нас, това е нейната къщичка, която е строена 70-те години. Тя е пристроила на стаичка, по стаичка, нали? Защото тая жена живяла много скромно.
Много, много, много скромно. При нея не е имало разкош. При нея е било всичко така, което е това, което е било нужно за човек да преживява. Тя не е живяла в разкош. Всичките средства, които е събрала, които е имала, тя е дарила за построяването на тая черква. То е тая църква. Така, черквата се казва Света Петка. Може би висши сили са и подсказали, че черквата трябва да бъде тук. Може би това, че мястото е силно енергийно, с положително биополе, тя е решила черквата да бъде тук. Кръста, който виждате отсреща, тя е казала да бъде направен кръст, нали, в памет на загинаните от вулкан Кожук. Това е кратера на вулкана. А била активен некогаш овой вулкан? 4 век преди Христа. С магма, сусе? Да. Това е образувано, това възвишение Кожук и отсреща, това е образувано от лавата на вулкана. Това е всичко е скала. Рубите, повторно вода. И това не топла, туку жешка вода. Иако вулканот не е активен, овде од утробата, земјата ги исфрла минералните материи кои го хранат фитопланктонот кој што живее во водите. И е дел од синџирот на производство на 50 до 80% од целиот кислород на планетата. Не за джабе баба Ванја велела дека местово ја обновува силата. Знаеш кога е била? Ова изгледа скрос кога некој паралелен универзум. Ана, ајде одиме натаму кај што може да се бањаме, а? Баба Ванја имала послание за изворите. Тука водата лечи се. Таа советувала дека не само што е безбедно, туку и се препорачува тука да се капат децата. Но не смее никој да заработува од местото. Затоа што, ако почне да се продава од местото, секи исчезне. Ајде, Вана, нема ли да влагаш? Ова е фри спа. Не. Зашто не? Некако прљаво ми личи. Ова? Ова не е прљаво, ова се микроалги. На здравје? Па нормално. Не се лизга многу. Ето се лизга. Каква? Каква? Супер. Де? Че да видам, срце? Не знам што пропуснеш сам. Саш дидаме? Ај само уште 5 години да се подмладам, може? Не бе, не мора одма. Само дека имам еден сендвич уранец, па си викам, да ми кучи ја видов подоле да не ми избега, да им дам да къснат, некако гладни ми се видаа многу. Ма поседи си ти. Абе, остај сендвич и ова е храна на едината, Ана. Топлава бања како да огланев, се прашувам што остана од сендвичот. Да не си гладен? Многу сум гладен. Та не сагаш една јајце? Какви јајца бе, Ана, доста? Рече, вулкан има овде, вулкан нема. Скара требаше да пробаме бугарска и тоа не пробавме. Само топла вода и пророци. Па не бе, не идам више по твојот памет да барам нешто што нема. И не идаш? Па не идам. Сигурно? 100%. Ај се кладиме дека ќе идеш. Ај се кладиме. У што бе? У гајба јајца. Ајде бе. Ај влагај го кола. Дритон беше стрплив и за награда што го издржа се во ова, време е да видиме нешто спектакуларно, за да ја заокружиме авантура. Вистински вулкан. За таа цел возиме на кај Охрид. Ана, бе, шо мирисава како? Да не, Емалијата не си ја забораела у багажника? А, не. Не ти мириса тоа. Поносам на гротлото на жив вулкан. Вулкан, бе, како вулкан? Ова е 100% некој ја банкротирана фирма за пилиња. Да бе, препушти се малце на авантурата, шо поскоро го приватиш, мирисов толку боја ги си пројдаш. И најпосле, еве го, Косал. Во селото се чини дека никој нема проблем, ниту го забележува силниот мирис на сулфурот. А каде е вулканот? Решивме да ги прашаме жителите за насоки. Сичко, да ве прашам нешто? Повелете. Абе, овој вулканов, тука е? Да. Стварно имате вулкан овде? Повелете, да. А за каков вулкан станува збор? Мирисат. На вулкан? На сулфур. Не е опасен. И од таму е името Дувало, дека дувало? Са? Дека дуваше, да. Каде се наоѓа вулканот? Кај што пиши Дувало, ќе одите нагоре лево после. Само да го следиме мирисот на сулфур и ќе стигнеме таму. Е, така. Шефе, повелете. Вулкан имате овде? То не е вулкан, то е нешто друго. Што е? То е фактички сулфара. Аха. То постоеше на времето кратер околу 40 сантиметри. Аха. И то самиот воздух, кој котеше тоа?
Не е вулкан, не е вулкан, не. Добро, добро. Гледа дека не видам, не верам. И после се, Ана се уште верува. А ние упорно одиме кон изворот на сулфурот. Извинете да ме прашам, близко сме до вулканот? Да, многу сте близко. А каков е тој вулкан? Не знам да ви кажам, знам дека има мирис, има лековито својство. Тој мирисот има лековито? Тој мирисот, да. Луѓето кои живеат најблиско до вулканот, живеат преку 100 години. Значи лековите вулканот? Само одите. Дали, луѓето изгледа, сварно беа озбилди. Ана? Сварно одиме во жив вулкан, сварно? Над селото Косал, на надморска височина од 740 метри, се наоѓа природниот геолошки феномен Дувало. Природна редкост, која лесно ќе алоцирате, не поради жолтиот знак, туку по мирисот на расипано јајце кој влегува низ отворите за вентилација во возилото. Значи го слуша мирисот, ана. Ајде, ајде! Шо, ајде, не те гледам, пржи очио. Ана, не би многу далеко да одиш, тука ќе те чекам. Името на селото Косел, барем според една легенда, доаѓа од зборот што на турски значи сулфур. Ана ми го представи како нешто спектакуларно, како вистински вулкан. Во најдобар случај, ова пред нас е некој Шодингеров вулкан, кој ниту постои, ниту пак не постои. Абе, чека, Писарев, овде нема вулкан, нема ни лава, ништо нема. Што да ви кажам сега, погрешна е перцепцијата кај луѓето дека се работи за вулкан. Кога се патува во тој регион, може да се почувства мирис на сулфур, бидејќи он излегува од земјената утроба и се појавува баш на тоа местенце која што малце наликува на кратер, но во секој случај не е кратер, бидејќи се работи за една мала дупка. Во сушни периоди, дувалото, шишти и миризбата е појака, а во дождовни се слуша подмолно клокотење. Во мај 2014 година имаше изголемена активност со густ чад, но утврдено е дека нема никаква сеизмичка активност и дека се работи за природна појава после обилни врнежи и тектонски поместувања, кои тогаш го погодија регионот. А после нив се имаат појавено и повеќе вакви извори. Шо приживеш, шо приживеш? Нема, ај близи кола. Пристани бе? Па добро бе, на што ако не беше вистински вулкан? Сепак убаво си поминавме, не ли? Загадката од сонот остана нерешена. На крајот решив да ги прочитам Јунг и Фройд и таму да барам решение за јајцето кое го сонував. Но дури во психологијата некои работи остануваат нерешени. Може би тоа и пуката од оваа авантура. Дека за некои работи, едноставно, не постои одговор. За сега. Тргнавме да бараме одговор од луѓе надарени со посебни моки, а што најдовме? Бивши вулкани, лековити извори и живи песоци. Природни феномени. Може би човештото се уште нема најцелосни одговори на овие појави, но загадката на природата нуди нови решенија. И баш за тоа служат авантурите како оваа. Ана, знаеш што? Сите ова што го видов ме некако ме замисли. Ти си мислил нешто? Не, стварно. Овде каде и да отидеш, како да не си мрднал од дома. Рекламираат некакви вулкани, а вулкан нема нигде. Зборуваат за судбина, судбината на сите не е иста. Ке сретнеш некој човек на улица и одма те кани на гости. И кога ке дојеш овде некако, се добива смисол. Како мојот сон за јајцата, нели?